Клиничката болница во Штип пишува нова историја. По Скопје, таа е втората болница во државата каде се вршат операции на мозок. Направени се две интервенции од страна на доктор Владко Захариев, значи неврохирург, единствен во болницата и единствен во источниот регион на Републиката. Тие пациенти се добри и се испратени на домашно лекување. Станува збор за пациенти од Струмица и Штип кои во болницата се донесени со крварења во мозокот и кај кои одлучувале минути за живот и смрт. Ова е практична потврда на очекувањата на останатите пациенти кои во можноста за вршење вакви операции во Штип гледаат шанса за живот. За сите е полесно. Што ќе оди он до Скопје, он тој ќе направи операцијата. А може до Скопје и да умре, нели така? Времето е многу битно, на пример, за тука ќе се дојде од Каменица до, или од Делчево за саат време, треба ти 2 сата, 3 сата треба до Скопје, така ли? Плюс ние сме од погоре, патните трошкови, на пример, со кола да идеш до Скопје, треба ти 3 илјадарки, тука ќе дојде 10 илјадарка, така ли? Така ли? Засега ваквите операции ги врши само доктор Захариев, кој 4 години специјализираше на Клиниката за неврохирургија во Скопје, а наскоро ќе се формира одделение за неврохирургија. Во тек е подготовката за регистрација на одделението, за опремување на одделението и за, испратена е сестра која треба да се обучи на работа на оваа дејност. Значи, обуката е завршена. Годишно потреба од лекување поради мозочни удари имаат околу 200 пациенти од регионот. Како последица на болест или сообраќајна несреќа, операција е неопходна кај најмалку 20 од нив.